Почитувани, добре дојдовте. Ова е визави на програмата на ТВ Канал Виз. Наш вечерашен гостин е градоначалникот на Општина Дојран, господинот Анго Ангов. Господине Ангов, добра вечер, добре дојдовте во визави. Повеќе од еден месец сте на функцијата градоначалник на Општина Дојран во вашиот втор мандат. Што се случува изминативе и нешто повеќе од 30 дена во вашата Општина? Прво, фала и благодарам што сте денеска наши гости. Како второ, да, продолжуваме со вториот мандат и полека се подготвуваме за новата година, бидејќи е крај на година. Сега е спремањето на буџетите и сето оно што ни е планирано за реализација за наредната година. Сето оно што беше исто така и планирано и во самата кампања. Оно што го ветивме, треба полека да го остваруваме и да го планираме во нашите буџети. Сега во овој момент имаме пуштено прашалник во електронска форма поради пандемијата, каде што сите граѓани кои што се заинтересирани може да учествуваат во креирањето на буџетот со самите идеи кои што ги даваат, ќе бидат вклучени во исполнувањето, бидејќи постојат и идеи кои што не коштаат многу, но се многу значени за функционирањето на локалното население и затоа овие прашалници и нас многу ни помагаат во планирањето на буџетот. Навистина е задоволство кога и самите граѓани се почувствуваат вклучени во работата на Општината. Така што во завршна фаза е тоа. Веќе некои 3 до 4 дена е пуштен прашалникот. Имаме доста одговори, доста побарување од страна на локалното население и од сите оние кои што имаат викендици, се разбира. И кои се барањата на граѓаните на Општина Дојран според вашиот увид во тој прашалник? Што се приоритетните проекти за кои што тие бараат да бидат дел од буџетот во 2022 година? Да, па бидејќи ова е втор мандат, релативно ние ги знаеме барањата, бидејќи во самата кампања одевме од врата на врата и ги слушавме самите граѓани. Не само за време на кампања, туку постојано сме меѓу граѓаните и релативно ги знаеме, меѓутоа произлегуваат и некои интересни идеи од сето ова, бидејќи во самиот прашалник не мора да бидат вклучени само локалното население, туку се вклучуваат и луѓе кои што имаат викендици и кои што ги тангираат други проблеми. Меѓутоа, оно што е предвидено, релативно се знае и еден од најклучните и најгорливите проблеми е секако хигиената, каде што се покаже и по овие прашалници. Затоа и планираме одредени промени во таа сфера, односно ангажирање на дополнително за време на летниот период компанија која што ќе помага во одржување на таа хигиена и одржување на зелените површини. Зборуваме за централниот дел и за Стар Дојран како туристичко населба, бидејќи се соочуваме со големи проблеми во недостиг на вработени доволно во комуналното предпријатие, огромниот наплив на налив на туристи кои што доаѓа во тие летни периоди, посебно јули и август, и во тој период навистина се соочуваме со проблеми со одржување на хигиената и тоа го знаеме. Мака мачевме во изминатиот период, меѓутоа мора да напоменеме дека успеавме да набавиме многу опрема за комуналното предпријатие со кое што постепено ги подобрувавме условите за функционирање на комуналното предпријатие, но има и нерешени проблеми како што се големите долгови на комуналното предпријатие. Тоа не спречува на некој начин да ангажираме поголем број на вработени кои што ќе ни зададат на пример поголеми финансиски потешкоти, така што навистина мора да размислуваме како да ги надминеме тие работи, бидејќи граѓаните навистина го сакаат тоа што и треба да го добијат, како што е хигиената, како што напоменав. На каков начин би била ангажирана таа компанија која што ќе помага во чистење на Дојран во текот на летната сезона? Дали може би преку тендер или? Најверојатно ќе се оди тоа по тендерска постапка, да. Компанији кои што се заинтересирани да помагаат, ќе видиме на кој начин ќе биде тоа најефикасно, колкав период ќе биде на ангажманот, колкав број на луѓе кои што ќе треба да ги обезбеди таа компанија. Бидејќи напоменав дека сме правеле напори и преку самото комунално предпријатие или преку општината да ангажираме поголем број на луѓе, но навистина има недостиг за луѓе кои што сака да ја работат таа работа. Летниот период има огромна побарувачка на работна сила и од страна на приватниот сектор, поради отварањето на хотелите, отварањето на рестораните. И видовме дека навистина се боревме со години наназад и видовме дека стварно не може тоа да го надминеме така лесно и мора да бараме друго решение. Така што ќе видиме и ова како ќе функционира.
се надевам дека ќе бидат задоволни граѓаните и пред се туристите кои што ќе доаѓаат, затоа што навистина мора да имаме хигиената да биде на најголем ниво. И ќе видиме како ќе функционира, ќе видиме со планирањето на буџетот, со средствата, дали ќе имаме и колкав обем на финансиски средства ќе имаме за реализација на истото, така што времето ќе покаже како и што ќе биде. Тоа се замисли првишни сега, но да видиме и буџетот кој е при крај веќе, со колкави финансиски средства ќе располагаме. Ги спомнавме долговите на комуналното предпријатие. Во каква кондиција е тоа во моментов? Колка ви се долговите на јавното комунално предпријатие во Дојран? Изминатиот период, ако ништо друго, бар успеавме да го задржиме нивото на долгови, да не го зголемиме. И тоа е голем плюс, значи се задржа тоа ниво на долгови, кој што изнесуваше околу 500.000 евра долгови. И во овој момент мислам дека е на истото ниво, така што не е повторно задолжено предпријатијето, туку функционира и морам да кажам и да напоменам дека и самите вработени за тоа се свесни, дека успеавме барем редовно да направиме да взимаат плати, каде што не беше случај предходно. Сега од преземањето на комуналното предпријатие од наша страна, успеавме редовно финансиски да ги исплакаме платите, успеавме постепено да ги подмируваме и одредени долгови и тоа комунално предпријатие да функционира. Знаете дека имавме напори за и обид за јавно-приватно партнерство за комуналното предпријатие, кое што не успеа поради референдумот и поради изјаснувањето на народот. Ние тоа секако го цениме и затоа и го правевме тој референдум, го слушавме гласот на некој начин на народот, кој што каже не и не го спроведовме. Но тука сме за да бараме решение и да ги надминуваме проблемите и стоиме цврсто на тој став дека ќе се направи сето оно што го имаме замислено и ќе се бориме да ги да изпливаме од тие финансиски долгови. Кога зборуваме за јавно предпријатие, мора да се напомене и фактот дека во план е отварање на уште едно јавно предпријатие, кое што ќе биде со одредени дејности кои што не ги извршува сега моментално ова комунално предпријатие и ќе биде пред се насочено за на некој начин организирање на паркинзи, на манифестации, стопанисување со јавниот и деловниот простор, во план е изградбата на таа катна гаража која што ќе треба некој да ја стопанисува, така што навистина планираме да формираме предпријатие кое што ќе биде доста профитабилно и кое што ќе ги остварува тие приходи. Дука заборав да напоменам дека преку тоа ново јавно предпријатие планираме да го ставиме во функција и музеот, сите тие културни историски споменици кои што ги направивме во изминатиот период и да почне да функционира конечно туристички и самиот Дојран. Кога би се формирало јавното предпријатие кое што ќе управува со јавните површини, со евентуалните нови паркинг простори? Тоа е намерата, ставање на сообраќајниот хаос, средување на сообраќајниот хаос, со отварање на нови паркинг простори, со реализација на одредени клучни проекти, но сето тоа да биде во контекст на отварање на ново јавно предпријатие кое што ќе биде профитабилно, не да ствара дополнителни главоболки и проблеми со кои ќе се соочува општината. Така што постепено ќе ги поставиме сите тие работи да функционираат и да бидат навистина функционални. Дали би биле готови до следната сезона? Па да, во план е да биде. Меѓутоа, реализацијата на одредени проекти, како што е катната гаража, може би нема да биде до ова лето, но сигурно дека до наредната сезона, до 2023-та, би требало да биде спремна и пуштена во употреба. Која е локацијата на која што предвидувате изградба на катна гаража? Колка е финансиската конструкција на тој проект? До сега имаме само идејно решение и некаде според нашите проценки и според проценките на луѓето кои што го правеа идејното решение, изнесува некаде околу 500.000 евра. Што не е многу, меѓутоа таа ќе биде повеќе функција, не само катна гаража, туку со деловни простори кои што ќе се издаваат за текстилен и зелен пазар и одредени деловни простори кои што исто така ќе бидат издадени, така да може да функционира. Имаме замислено начини на финансирање, значи тоа ќе биде, може би и не треба во овој момент да го кажувам и издавам, меѓутоа идејата е Општина Дојран ќе биде првата општина која што ќе издаде општинска обврзница во соработка со Комисија за хартија од вредност, во соработка со Министерството за финансии, така што
целта и идејата е да финансираме проект кој што ќе биде профитабилен и ќе го враќа тој таа основна главнина и камата за врзницата и на некој начин ќе бидеме прва општина која што ќе го промовира начинот на финансирање кој што веќе на широко е познат во Западот. Така да идејата и на комисијата за хартија од вредност е сето тоа да се испромовира, да направиме еден заеднички проект со кој што ќе бидеме горди ние како локална самоуправа и тие како комисија од хартија од вредност. На почетокот на 2021 година изјавивте дека имате рекорден буџет за оваа година. Колку успеавте од него да реализирате? Да, секако тие средства беа веќе обезбедени со продажбата на градежното земјиште, со издавањето на дозволите за градба, така што реализацијата на буџетот е со огромна ставка, значи некаде над 95%, од кои 87% е за капитални проекти, односно капитални издатоци. Така што навистина сум задоволен од тоа како успеавме минатата година да се справиме со реализацијата на проектите. Пред се беше и изборна година, бевме спречени во одреден период да распишуваме тендери и да распишуваме одредени тендерски постапки. Така што за краток период успеавме до пред почетокот на сезоната, а и за време на летниот период во другите населени места да ги реализираме сите зацртани проекти. И навистина сум задоволен за таа година. Се надам дека оваа година ќе имаме уште поголем буџет и ќе инвестираме уште повеќе. Тоа е факт дека Општина Дојран се развива со брзи чекори, затоа што еден податок кој што успеавме да го реализираме, а ни беше во помал обем предвиден. Значи данакот на промет во Општина Дојран за 2021 година изнесува некаде над 150 до 200 000 евра. Што е показател дека во Општина Дојран на големо се купува недвижнини, на големо се купуваат парцели, се продаваат стари хотели кои што беа запустени, сега конечно се реновираат, продадени се, а сето тоа има бенефит само општина, не само општината. Со данокот на промет туку ќе се отвараат и нови работни места, се отвараат старите хотели кои што не беа во функција, а на тој начин се збогатува и туристичката понуда. Кога зборуваме за заштита на езерото, неминовно е да се разборува за пречистителната станица и за колекторскиот систем. Докаде сте со обнова и зацврстување на капацитетите на овие објекти? Со пречистителната станица предвидено е да се реализира уште во почетокот на првата половина од годината, во наредната година, бидејќи оваа година во буџетот на државата имаме испланирано поголеми средства за реконструкција на прочистителната станица. Минатата година се соочивме со порастот на цените и на тој начин пропаднаа две тендерски постапки за реконструкција. Оваа година имаме обезбедено некаде над 400 000 евра од Министерството за животна средина, односно се вкалкулирани во буџетот за наредната година. Се надевам дека ќе помине се во најдобар ред, а може би и да се зголемат, бидејќи навистина треба темелна реконструкција на прочистителната станица, која што е еден од клучните проблеми на Општина Дојран. И не само тоа, веќе сме во преговори и со повеќе, како што слушнавте и минатиот пат, со Словенечка амбасада, која што станува стратешки партнер и која што единствена грижа ќе биде само за заштита на езерото. Мислам пред се за тоа и одредени други проекти кои што ќе значат исто така заштита на животната средина. Така да правиме напори да обезбедиме што е можно повеќе финансиски средства за средување и на колекторскиот систем, и на прочистителната станица, но средување на сите други проблеми кои што го мачат езерото. Кога би била таа реализација? Пред се треба да го спречиме загадувањето. Пред се треба да го ослободиме езерото слободно да дише, да направиме одредени правила, а правилата ќе ги направиме со ставањето во функција на студијата за валоризација, која што е веќе предадена во Министерството за животна средина. Менеджмент планот за управување кој што дава стрикни правила каде може да се гради, што може да се гради, на кој начин тоа може да се направи. Ќе имаме строги зони за забрана за било какви активности до езерото, односно во заштитниот појас од 50 метри од езерото и низа на други активности кои што ќе ги подготват веќе вклучените експерти во подготовката на таа студија за валоризација и менеджмент план за управување, а на некој начин со ставање на тие акти во функција, ние веќе имаме и правила на однесување со езерото на хартија, меѓутоа тие ќе мора да се преминуваат затоа што ќе има ригорозни казни.
ќе имаме ренџерски служби кои што ќе се грижат за таа работа. Токму тоа е целта, бидејќи веќе на хартија имаме поставено буквално се. Имаме изготвено проекти што ни се приоритет за заштита на езерото. Сега треба да следува нивна имплементација. И кога би била таа имплементација? За како временски период не е зборуваме? Значи, година, за две години? Да, не, почнуваме уште од следната година со прочистителната станица и колекторскиот систем. Продолжуваме со отварање на одредени делови од патеката каде што прават проблеми за вогушење на езерото, односно треба да ги отвориме одредени делови за повторно природно прочистување на езерото. Па зборуваме овде кај Престиж, се бара начин на кој може да се отвори тој дел од езерото, а да биде повторно во функција патеката. Имаме две опции, едната е со заобиколување на од горниот дел, другата опција е со одредени мостови кои што ќе се промостуваат, од доле ќе бидат отворени плажи, со кои што ќе отвориме нови плажи, меѓутоа и ќе му дозволиме на езерото повторно да дише слободно, да се прочистува по природен пат. Дали е нужно реконструирање на пешачката патека која што во моментов ја има во Доиран покрај езерото? Токму така, едниот дел знаете дека го отворивме со помош на Југоисточниот планински регион. Отворивме и нови слободни плажи на тој дел, а му дозволивме на езерото да се прочистува по природен пат. Продолжуваме сега и на одредени други критични делови. Со усредување на колекторскиот систем, исто така ќе ги надминеме другите проблеми од излевање на тие отпадни води на одредени делови каде што ни се појавуваат секоја година. Со усредувањето на прочистителната станица ќе добиеме квалитетна прочистителна станица по европски стандарди. Тоа е и целта. Значи, планираме не само реконструкција, туку и нов начин на работа на прочистителната станица, која што ни ствараше огромни трошкови на месечно ниво. Значи, со новата технологија, која што е по-софистицирана и по-модерна, ќе направиме фактички прочистителна станица, која што ќе ја убавува работата со поголем капацитет, но и со помал трошок на функционирање. Имаме веќе, ќе заборавев ова да го напоменам, со помош на UNDP и со средства обезбедени од Европска унија, веќе имаме изработено физибилити студија, каде што се предвидени три сценарија и дојдовме до заклучок дека најдобро да се не да се реконструира, туку да се изгради нова прочистителна станица со поголем капацитет, а потоа подоцнежните придобивки ќе ги осети и самото комунално предпријатие, а и општината. Така што веќе кога имаме на хартија, кога знаеме колку не кошта тоа, колку финансиски средства треба да се обезбедат, е полесно затоа што сме спремни ние како општина да понудиме и пред Европска унија, пред европска делегација, пред сите заинтересирани страни кои што сакаат да помогнат, пред владата, пред министерствата, така што набрзо после состанокот со словенечка амбасада договорено е иницијално дека ќе направиме голем состанок по иницијатива на словенечка амбасада со европска делегација, со Министерство за животно, со владата на Република Северна Македонија и со ред на други министерства кои ќе стојат на располагање и кои што ќе се направи план кој до каде може да помогне и со какви финансиски средства. Дури не поразлично од останатите општини во државата, дали лобирате за повеќе средства и дали во владата имаат слух, па и во министерствата за одобрување проекти, со оглед колка товар има општината со одржување и со регулација на не само екологијата, туку и воопшто на состојбата со езерото? Секако да, имаме лобирано на повеќе страни, тоа се осети уште минатата година кога пред завршувањето на годината, односно во буџетите на владата беа испланирани огромни финансиски средства за помагање на Доиран. Изведовме доста канализациони мрежи и по другите населени места и треба уште да продолжиме со тоа темпо, но и средствата кои што беа обезбедени за прочистување на езерото се уште се префрлени на Општина Доиран и стојат. Во моментов се прави план и истите ќе бидат искористени најдобро што може, затоа се и тие физибилити студии, затоа се и тие планови на приоритети кои што се битни за Доиран и пред се за заштита на езерото. Така што се надевам дека со помош на експертите, со помош на сите тие кои што сака да помогнат, ќе направиме добра стратегија и сите финансиски средства кои што ќе влегуваат, ќе ги искористиме најпаметно за заштита на езерото и сето тоа ќе, аут сето тоа ќе има бенефит и Општина Доиран, но и целата држава. Докаде сте со носење на урбанистички планови за делови од Доиран?
има одредени зони каде што ќе има активно управување, односно ќе бидат дозволени одредени активности, меѓутоа сето тоа ќе мора да оди на согласност во Министерството за животна средина, а врз база на веќе претходно донесените акти, како што се менеджмент планот за управување и студијата за валоризација. Таму има стрикни правила, што е дозволено, на кој начин е дозволено, како ќе се управува со езерото, кој е должен да управува со езерото, така што навистина се искристализирани правилата на управување. Имаме зони каде што воопшто ќе нема можност за никакви активности, каде што има бујна вегетација, каде што има биодиверзитет кој што сметаат експертите дека мора да се заштити, а на тој начин и да го заштитиме езерото и целиот животински растителен свет во езерото. Така што тие правила кои што се дефинирани ќе треба стрикно да се почитуваат, а и знаеме дека со почнувањето на пристапните преговори и со отварањето на поглавјето, односно Натура 2000, ќе мора Дојранско езеро не само да биде заштитено подрачје за државата, туку и на Европска унија. На тој начин ќе успееме единствено да извлечеме и повеќе финансиски средства за заштита на езерото, но и поголема заштита од страна на институциите. Така што се надевам дека веќе сме на правиот пат, поставени се основите, имаме отпочнато доста проекти за заштита на езерото и се надевам дека постепено ќе почнеме да ги реализираме тие, односно сега е моментот кога треба да почнеме да ги влечеме тие финансиски средства за заштита на самото езеро. Имаме ли нови парцели кои што ќе бидат понудени на продажба со оглед на големиот интерес што го имаше минатата година при продажбата на плацевите и цената што ја постигнаа тие? Да, на одредени делови имаме урбанизација, додека на поголем дел од Дојран немаме. Тоа е најтешкото, мислам, поголем проблем на општина Дојран е носењето на урбанистичките планови на Стар Дојран и Нов Дојран. Само поради фактот што имаме и заштитни појаси од езерото и посебни правила во самите урбанистички планови. Тоа е најголемата кочница и затоа толку време се одолговлекува. Веќе сме во завршна фаза на носење на тој урбанистички план за Стар Дојран, а за Нов Дојран веќе предаден со одредени ситни корекции кои што повторно од Министерство за животна средина се сугерирани. По корекцијата, мислам дека планот за Нов Дојран, урбанистичкиот план за Нов Дојран, веќе ќе биде активен и во функција, додека за Стар Дојран е пред јавна презентација со средувањето на одредени ситни корекции, ќе биде ставен на јавна презентација и таму сите граѓани можат да учествуваат, да даваат забелешки, така што дел оние кои што се издржани ќе бидат прифатени, останатите кои што нема да бидат издржани ќе бидат отфрлени и тоа е последен чекор пред предавање во Министерството за транспорт и врски. Така да се надевам дека ќе имаме урбанистички план активен уште наредната година и со тоа ќе започне и развојот на Дојран, но и развој кој што ќе биде плански направен, без да му штетиме на езерото, без да штетиме на нашиот бисер. Така што навистина ми е драго ако го направиме тоа, бидејќи навистина и е тешка процедура за реализација на истото. Кои се новите парцели кои што ќе бидат дадени на продажба? Во кои делови и дали имаме такви воопшто со оглед на интересот и на високите цени што ги постигнавте минатата година? Па сите тие парцели кои што се продаваат во моментов се со активни урбанистички планови кои што се наоѓаат претежно на горните делови од Дојран. Едниот дел беше населбата Калдарма, еден дел беше индустријската зона која што за прв пат продадовме една парцела и ќе продолжиме со таа интенција за развивање на индустријската зона, а другиот дел беше во Стар Дојран одма на почетокот над новата населба Карач. Значи сите тие се надвор од заштитниот појас на езерото и нема да прават никакви проблеми. Единствено нешто што треба е од продажбата на тоа земјиште и од комуналите општина Дојран да се заврши работата, односно да направи квалитетни канализационни мрежи, квалитетни водоводни мрежи, така што тоа е и во план од наредната година и со наплатата на сите тие комунали ќе успееме да ги реализираме и тие предвидени проекти. Тоа ќе биде од бенефит затоа што таму имаме уште парцели за продажба и се надевам дека со сето таа инфраструктура која што е предвидена да ја направиме, цената на земјиштето ќе оди уште повисоко. Бидејќи како би имало следна објава за продажба. Сега за сега не е планирано, чекаме прво тоа што беше продадено да
да се изреализира, односно да започне барем со одредена фаза на градење, па подоцна во подоцнезните фази, во зависност од интензитетот и од потребата на општината од финансиски средства, ќе се планираат и идни продажби. Спомнавте продажба на дел од старите капацитети, односно старите хотели во Дојран. Кој од нив се во продажба и што е со оној објект на некогашното рибно предпријатие во Нов Дојран, кој што е продаден веќе? Токму тоа е и проблемот, значи со план, со урбанистичкиот план во Нов Дојран. Една од заложбите на Министерството за животна средина беше токму тоа, заштитниот појас да оди со посебни одобренија. Тоа е направено од страна на Општина Дојран, побарано е да се воведе некои посебни правила на одобренија за градба на тој дел. Тој објект не беше продаден од Општина Дојран, туку беше продаден од комерцијална банка, која што го имаше земено предходно под хипотека. Така што таму Општина Дојран, освен од данокот на промет, други финансиски импликации, односно приходи, немаше. Така да се надеваме дека и доколку се дозволи градба таму, ќе биде сето тоа во согласност со Министерството за животна средина и во согласност со заштита на езерото. Се надеваме дека и таму ќе имаме еден убав комплекс, кој што ќе биде навистина потик и другите да почнат да инвестираат на тој дел, односно во Нов Дојран, и таму да почне да се развива туризмот, затоа што се виде дека Дојран може да живее од туризам и се виде дека луѓето кои што инвестираат, им се враќа таа инвестиција. Додека други објекти кои што се продадени, сме запознаени по пресметките на данок на промет, е секако неодамнешната продажба на бетон. Знам дека имаше аукција, не знам дали е продаден хотелот на Поштенска банка. Знам дека Престиж е продаден, знам дека имаме купено одредени други локации, како што се автобуската која што беше продадена предходно од мојот предходник, значи зборуваме за Рулет Турс, односно таа автобуска станица, меѓутоа тоа не можам да го кажам со сигурност додека не видиме на хартија дека навистина има склучен купопродажен договор. Дел има, дел не, дел се на зборување и тоа што го знаеме од собствениците на објектите. Така што за одредени може би си и шпекулации, за други знам дека е сигурно, затоа што веќе имаме пресметено данок на промет и има одредена документација пристигната до Општина Дојран. Кој од тие објекти конкретно има намера или почнал веќе со некакви активности на објектот? Па знам дека Престиж, кој беше продаден, веќе има почнато одредени активности за реконструкција на објектот. Знам дека Хотел Романтик, мислам дека е ставен на продажби и дека има огромен интерес за купување. И за други, не ми текнува да ви кажам во овој момент, меѓутоа знам дека доста доаѓаат и доста има пред се интерес за купување на тие стари објекти. Не знам до каде е постапката со продажбата на Поштенска банка, односно на хотелот на Поштенска банка. Но се актуелни се. Да, меѓутоа се актуелни и знам дека има голем интерес, доаѓаат овде веќе заинтересирани инвеститори од странство. Значи неодамна имавме средба со луѓе од Италија, од Америка, дури имаше компанија која што сака да инвестира во хотел и во хотелски комплекс. Така што навистина расте големиот интерес и она што го знам со сигурност е дека од продажбата на тие градежни земишта кои што ги имаше општината и од продажбата на одредени приватни земишта, дека во моментов имаме издадено 8 одобренија за градба на големи хотелски комплекси и згради. Зборуваме за горниот дел од градот, така што навистина почнува Дојран да се гради со голем интензитет и се надевам дека ќе продолжи така, меѓутоа сето тоа, напоменав, мора да биде во рамките на законите и во рамките на заштита пред се на езерото. Годинава реализиравте неколку туристички локалитети кои што се ставени веќе во функција и за кои што сметате дека ќе придонесат за поголема посетеност на Дојран во текот на целата година. Какви се плановите за следната 2022 и дали ќе имате повторно некои такви локации кои што ќе бидат реконструирани и понудени на во туристичката понуда? Секако да. Со ставањето во функција, односно со реконструкцијата на саат кулата и возобновувањето после Првата светска војна која била разрушена, сега конечно е реконструирана и ставена во функција за посетителите. Исто и турската бања е конзервирана
и може веќе да се да се користи за посета. Следен чекор, како што напоменав, е формирањето на новото јавно предпријатие, кое што ќе ги стави во функција во туристичката понуда. Односно, ќе имаме водичи кои што ќе организираат тури за посета на тие локалитети, но не застануваме тука само на тие локалитети кои што ги имаме, како што се црквата, светилија, турската бања, чешмата која што е одма до Саат-кулата, музејот и Саат-кулата, туку продолжуваме со реализација на и со поголем ангажман за ставање во функција на фронтовата линија, бидејќи таа е огромен потенцијал. Дека не само фронтовата линија, каде што имаме многу бункери, многу места за посет од историски аспект, туку таму исто така планираме да развиваме и велосипедски патеки, планираме да направиме одредени активности со кои што ќе бидат поатрактивни за посетителите, така што се спремаат поголеми проекти за реализација со кои што ќе станеме уште поатрактивна дестинација. Имаме планирано и развој на параглајдерство, каде што има прекрасни природни услови, така што навистина сето тоа ќе значи плюс за секој посетител, плюс за секоја категорија на посетители, така што навистина ми е мило што Дојран се развива со тоа темпо и што станува навистина поатрактивно и поатрактивно за посетителите. И еве, според вас, какви се проекциите за буџетот за 2022 година, што е она најклучно на кое што ќе се посветите? Освен тие приоритети, веќе имаме добиено низа на проекти кои што треба да започнат со реализација, независно од буџетот. Значи, како што е реализацијата на пешачките патеки од ресторанот Граникот до граничниот премин во склоп на патот, регионалниот пат и паркинг простори за самотов, тоа ќе биде во реализација со југоисточен плански регион, каде што Општина Дојран доби некои 6 милиона денари за реализација на истиот со наше учество, минимално од некои 20%. Исто така, реализацијата на локалните патишта преко Министерството за транспорт и врски, кои што се предвидени да бидат оваа година, наредната оствари, наредната буџетска година, реализацијата на канализационната мрежа во село Црничани, реализација на други улички кои што ни се предвидени согласно програмите кои што сега ги носиме, канализационни мрежи, така што навистина генерално сите буџети ни беа некаде околу 85% за капитални инвестиции, така и ќе продолжиме со тоа што другиот дел е за тековни оперативни трошоци кои што се необходни за функционирање на една локална самоуправа. Но со 85% капитални инвестиции, мислам дека Општина Дојран и текако го потикнува развојот и на локалната самоуправа, но и на целата општина и го потикнува инвестирањето и од страна на приватните инвеститори, кои што во моментов навистина ги има многу, а тоа е и факт и показател дека Дојран се движи во права насока. Господин Ангов, ви благодарам за разговорот. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што ја следевте емисијата Визави. Довидување и пријатна вечер.